Шофре Жемел. Е, добър друже, е, малко на слънце тук Поздрави, поздрави, Ален. се Молим. пешам. Шоп. На слънце викам пред граница, викаме, чекаме къл вие бените гръци да влеземе на ницата да има вампирска. Ти шофреш? Тама си. Я да ти кажам на пата на фистоти. А, е, Да. по кога се връкаш? Се враќам во недова. Унедел, а? Добро, Ти на ајде четвърна по... на кекачка, а? Аха, да, па не утре не Имам се много работи. ред. Па има да го имам, да. Има странци, сръби, ваму таму, наши, сега гръцеви ги пущат, сите ние други и сръби, ве, чекаме онака, разбираш, као морончиња, Значи ама тоа сърби и е. македонци чекат, а гръци проаѓаат, а? Гръци праѓаат и сръби ги пущат, нас македонци ве най-накрай, разбираш, не гледат, у друга лента не лепат. Така е тази дискриминација. Е, како бе, па ти да го имам, па ти ко да не знаеш како, така е лесно, гръчка Ма не е работа. ферве тоа. Па Македонците не е тоа вамо ферве, чекат друже. нашите. Па не е, бе, друже, фера, Може ама тоа тоа. ти е. И гръци, бе, како ќе дојдат, одма ги пуштаат, одма, има цајка, не да ни Кај прекуриш кидеш страна. вамо? Кидам ваму, до кај мене, до куќева таму, некоја цевка пукнала, некоја машина односиме, ќе одиме, така, до, у сабот да се враќам. И така.